Ние ќе проверуваме целата постапка од почеток до крај. Од почеток, од самиот почеток, од кога економскиот оператор земал и направил поднесол барање за легализација на дивоградбата. Значи, од самиот почеток па до крај да видиме како течела постапката. Знаете како е, некои драматични очекувања, Бог зна какви немаме, заради тоа што најголемата корупција, за жал, се одбива, се по закон. Тоа е факт. Ние во повеќе наврати сме кажале дека, еве, да почнеме со законот за утврдување правен статус на бесправно изградените објекти, за кои што сме укажале дека носи високи ризици од корупција и треба да се укине. Токму, еве, од тој закон тргнува сега ова цела акција. Понатамо, влијанието кое го прават бизнисмените, врз политичарите, врз оние кои што се во општината одговорни за донесување на деталните урбанистички планови, мислам, тоа е делот на корупцијата, ме разбирате, заради тоа што се почнува од донесувањето на планот. Како се донесува, зашто се донесува, за чии интереси. Дали деталниот урбанистички план ќе овозможи зачувување на јавниот интерес или пак деталниот урбанистички план ќе биде насочен само кон приватен интерес. Понатаму, оно што е многу алармантно за нас е тоа што, веќе го споменав и предходно и во текот на вчерашниот ден, е тоа што државата не се знае во кој правец оди. Значи, дали е целта на државата да го распродаде целото градежно земјиште со кое го поседува, или е нешто друго? Се плашам дека првото е во прашање. Заради тоа што како тргнало и со законските одредби можноста 70% да се докупи за да се доформи парцела. Значи, се знаат чекорите и се купуваат први некакви гаражички, се легализираат дивоградбите, се откупува од оздола, се приватизира земјиштето, па се доформува парцелата и кога ќе видите, цел град, цела држава на тој начин се продава по багателно ниска цена, што е исто дополнително проблем. Нели? Затоа сметам дека и тоа треба да се укине и тој закон. Ние разговаравме сега кога ги разгледувавме преземените активности во однос на националната стратегија. Разговаравме дека во наредните измени ќе дадеме барање да се укине и можноста за укрупнување на парцелите од 70%. Значи, два извори на корупција се дивоградбите и тоа. Во конкретниот случај, тие се многу битни. Еве сега. И се гледа. Влијанието какво е кон политичарите за донесување на вакви закони. И од друга страна, можеби ќе успееме да откриеме кој ги дава информациите на ваквите бизнисмени дека тука постојат такви парцели, не знам, ме разбирате. И тоа исто така многу е битно, макар што тоа е многу тешко да се утврди, но ако успееме, добро би било.